Кија излезе со голема најава, планира да подготви наследник на легендарниот Стингер. Тој треба да произлезе од концептот Vision Meta Turismo, настанат место роденденска торта по повод 80-годишниот јубилеј на марката. Идејата е со него повторно да се потврди духот и на одлучноста која задвижуваше компанијата од самото основање и да се покаже преданоста во зачувувањето на наследството. Комбинирајќи ги динамичките перформанси и со атрактивен изглед, Vision Meta Turismo има преден дел налик на нос на ајкула со контрастна црна маска, аглести светла и тенки отвори за воздух. Остро налегнатото ветрообранско стакло доминира со силуетата која завршува со едноставен заден дел со интегриран спојлер, светла со облик на бумеранг и елегантен дифузор. Внатрешноста е футуристичка, а деталите за погонот и евентуалните планови за производство изостанаа. Од Кија сепак добивме ветувања дека наскоро ќе дознаеме повеќе за овој концепт, кој засега само служи како провокативна најава за идниот правец во кој ќе се развива марката во поглед на дизајнот, иновациите и перформансите.